Гинеколовски, добар ден. Добар ден. Благодарам на можноста и поздрав на гледачите. Така, во круг или во друштво на голем број европски челници, повеќе од 8 премиери кои што се дел од европските членки на Европската унија, сте заедно овде како партија, која ќе биде пораката што вие ќе ја испратите од Ротердам во однос на она што значи интерес на Македонија? Мене ми е драго што ВМРО-ДПМНЕ е веќе кредибилен партнер на најголемото политичко семејство во Европа, најголемата партија во Европа, Европската народна партија. Членството на ВМРО-ДПМНЕ во Европската народна партија значи многу за Република Македонија, за граѓаните на Република Македонија. Единствена партија која што е членка на Европската народна партија од Македонија е ВМРО-ДПМНЕ. Ние во бројните билатерални средби кои што ќе ги имаме денес и утре, но исто така и во говорот кој што ќе го има претседателот Мицковски, како и во обраќањата на разните панели, ќе зборуваме за состојбите во Македонија. Исто така ќе информираме за случувањата во ВМРО-ДПМНЕ, за бројните реформи кои што доведоа до успех на ВМРО-ДПМНЕ и убедлива победа на локалните избори, како и барањето за предвремени парламентарни избори. А ќе зборуваме и за она што се случува во Македонија. За жал, со оваа влада на СДСМ и ДУИ, системот на владење на правото е нарушен. Македонија број порази, а исто така цвета корупцијата. Тоа се два сегменти на кои што мора да има силен фокус. Исто така ќе разговараме за она што се вика вето од страна на Бугарија и за жал блокирањето на почеток на преговори за членство со Европската унија. Тоа го заслужуваат граѓаните на Македонија, тоа не е награда за било кој во Македонија, туку е нешто што го заслужуваат граѓаните и затоа мислам дека ден добро час поскоро треба да почнат преговорите за членство со Европската унија. Исто така ќе разговараме за финансиската криза која што натежнува и која што е исклучително значајна за секојдневниот живот на граѓаните. Гледаме недостатоци на основни прехранбени производи, но исто така и големо поскапување на основните прехранбени производи, нешто на што владата не дава одговор. Веќе најавено зголемување на електричната, на цената на електричната енергија, која што веќе е зголемена за 5-6 пати за компаниите и за институциите. Тоа се се теми на кои што мора да се даде одговор. ВМРО-ДПМНЕ има кредибилен одговор и ќе го сподели со своите сестрински партии тука во срцето на Европа во Ротердам. По оставката на Доналд Туск доаѓа изборот, практично овој изборен конгрес, пријавен е или номиниран е еден кандидат, господин од Вебер. Што очекувате да се промени на овој план и по неговиот избор и конкретно и за ВМРО-ДПМНЕ и Македонија? Па ние имавме одлична соработка со претседателот Доналд Туск, како што и претходно имавме добра соработка со претходните претседатели на Европската народна партија. Се надевам дека ќе имаме добра соработка и со Манфред Вебер. Господинот Вебер е долгогодишен пријател на ВМРО. Да помене, тој доаѓа од Баварија, од Германија, а во моментов е претседател на групата Европската народна партија во Европскиот парламент, практично прв човек на Европската народна партија во Европскиот парламент. Докажан пријател на Македонија и поддржувач на членството на Македонија во Европската унија и докажан пријател на ВМРО-ДПМНЕ, кој што секогаш бил со ВМРО-ДПМНЕ и кога било тешко и кога се ределе успеси. Очекуваме зенечки со господинот Вебер да работиме на воведување функционален систем на владење на правото, на борба со организираниот криминал и корупција, реформи во здравството, пошто тој особено е познат, и реформи во образованието, како едни четири клучни сектори кои што мислам дека секој граѓанин сака да ги види. Така, од студија во моментов ми испраќаат едно практично прашање во однос на целата ова актуелна ситуација и случувањето околу македонското, бугарското вето кон македонските интеграции, иако неофицијално се прошири информацијата за посетата на Петков и Радев кај Макрон и дека тој бил спремен да ја прифати, да ги прифати сите бугарски барања како дел од преговарачката рамка за Македонија. Од македонската влада нема потврда за вакво ништо. Каков е вашиот коментар доколку овој сценарио биде реализиран? Па претпоставувам знаете дека ВМРО-ДПМНЕ не е информирано од страна на владата за ништо од она што се случува на релација Македонија-Бугарија. Владата на СДСМ и ДУИ одлучи да ги држи преговорите затворени затоа што се плашат веројатно од тоа што ќе излезе во јавноста, тоа е национално предавство кое што подолг временски период го спремаат, но тоа порано или подоцна излегува. Јас би сакал да ги предупредам да не прават ништо што ќе е на штета на македонскиот јазик, македонскиот идентитет и македонската самобитност, затоа што доколку го направат тоа ќе се соочат со жесток одговор од страна на ВМРО-ДПМНЕ. Николовски, благодарам за гостување во вистите наоѓа. Благодарам, беше задоволство и поздрав на гледачите.